Јас сум Миријана Трпковска, трета година на Факултетот за драмски уметности во Скопје, на катедрата за драмски актери. Пред да се запишам на факултет, бев член на театар Чекори и токму во оваа сала се роди мојата желба за театар. Сметам дека искуството во овој театар ми помогна понатаму, особено сега на факултет. Им препорачувам на сите оние кои што сакаат да се занимаваат со театар, да дојдат во театар Чекори, затоа што ова е вистинското место каде што можат многу да научат и сметам дека ова им е многу добра одскочна даска за понатаму, доколку сакаат да се занимаваат со оваа професија. Јас сум Дамјан Костовски, студент на Факултетот за драмски уметности на одсекот театарска режија. Во театар Чекори дојдов прв пат 2011 година. Тука собрав огромно искуство, огромно знаење и пред се храброст, за да се запишам и конкурирам на Факултетот за драмски уметности. Инаку театар Чекори е одличен простор, одлично место, одлично катче во овој град за младите луѓе да се запознаат со театарската сцена, со театарската уметност од другата страна. Тука се работи со вистински професионалци, се работи со луѓе ентузијасти, со љубеници на театарската уметност. И знам, верувам дека новите луѓе, новите деца кои што доаѓаат со голема желба и љубов, ќе бидат премногу, ќе бидат презадоволни и ќе успееме да видиме уште една одлична представа во текот на оваа нова сезона. Јас сум Дарко Набаков и сум студент по актерство на Факултетот за драмски уметности. 6 години сум член на театар Чекори и ви препорачал на сите кои сакате да се занимавате со театар да дојдете и да осетите вистинската магија, бидејќи тука навистина може да научите многу. Не само за самото актерство, туку и за самите човечки односи, како и за светлото, сценографијата, техниката и сѐ што е поврзано со театарот. Здраво, сум Мутер, сегашен светло мајстор од театар Комедија и фриленсер светло дизајнер. Почетоците на театарско работење светло беше точно на ова место овде со оваа чудна машина, која што не знам каде на светот ќе ја најдете пак. Али ако нешто размислувате дека сакате да работите светло и дека сакате да најдете шанса да бидете дел од некоја театарска екипа, сите почетоци, сите основи на работење во тим и во работење во една алтернатива каде што секој млад човек треба да работи, мислам дека е правото место дека театар Чекори каде што почнав и јас. Јас сум Марија Ѓорѓиовска, вработен актер во Театарот за деца и младинци, а поранешен член на Театар Чекори. Оваа институција се градеше повеќе од три децении, од неуморниот креативен Боре Ангеловски, со кој јас навистина имав чест да соработувам и сум горда на тоа, бидејќи тој е еден од главните виновници за тоа што сум денес јас. Од овој театар имаат излезено многу, огромен број на и аматерски и професионални уметници, зборувам општо од театарската уметност. Меѓутоа, театарот Чекори не застана тука со Боро. Тој продолжи и понатаму да чекори, да твори, да креира, да обработуваат текстови кои досега не се играни кај нас. Значи, секогаш се оригинални и затоа јас ги охрабрувам сите оние кои што сакаат да се занимаваат со оваа театарска дејност, да повелат во овој театар, можеби тука ќе си го најдат своето место. Ние како професионалци овде дојдовме во овој театар кој важеше за алтернативен, само заради тоа што Боре Ангеловски бираше тешки текстови, издржани текстови, текстови кои што го тераат гледачот да размислува. Текстови кои што носат нешто подлабоко, кое треба да се истражува. Тој не одеше по линијата на да направи нешто во моментот допадливо и краткотрајно. Тој правеше безвременски, бираше безвременски текстови. Искуството од овој театар е едно убаво сеќавање, сеќавање на театарот Чекори, пред се на Боре Ангеловски, на овде секогаш топлата просторија со кафе на ќумбето, на дрва, за разлика од сцената, на која што моравме да одиме и со џемпери, и со капути, и ни беше многу, многу ладно, но многу топло околу срцата. Јас ги повикувам сите оние талентирани деца, ученици, кои што ја сакаат глумата, да дојдат во овој театар и да го развијат својот талент. Запишете се во новата сезона во Театар Чекори. Ќе го учите театарот, а ќе го мислите и животот. Театарот Чекори има долга традиција. Во него за прв пат се донесени текстови и поставени, се разбира, од Бекет, Јонеско и Мрожек. Она што го започна Боре Ангеловски, денеска го продолжуваат Жаклина Ангеловска и Петко Костовски. Доволна причина да им се препуштите на театарските авантури во независниот Театар Чекори. Ако сакате да летате, научете да чекорите. И ви порачувам, зачекорете во Театарот Чекори. Еднаш влегов во Театарот Чекори и останав заедно со нив постојано, засекогаш. Затоа што Театарот Чекори за некој е училница, за некој мачилница, за некој чистилница, но за нас, театарските актери, театарска работилница. Сакате да бидете необични, уникатни, алтернативни, авангардни, затоа дојдете во Театар Чекори. Чекори ќе ве израснат, чекори ќе ве едуцираат, на проби ќе ве забавуваат, на претстави ќе се возбудуваат, на премиери ќе се восхитуваат.